По повод манифестацијата Европски денови на културното наследство 2017, која ќе се одвива под мотото Водата, дарот, природата, Музеот Теракота од Виница ја известува јавноста дека во периодот од 15. до 22. септември влезот во музеот ќе биде бесплатен за сите посетители. Музеот Теракота по повод манифестацијата покрај редовните активности ги организира и следните настани. Посета на музеот од страна на стручни работници од Дневни центри од Македонија. Посета на музеот во Виница од страна на учениците од локалните училишта со предавање на тема водоснабдувањето на Виничко Кале во античкиот период. Организирана посета на музеот и Виничко Кале од страна на учесници на 32. Меѓународен фолклорен фестивал и Стивенско здравоживо. Во соработка со Дневниот центар од Виница, посета на етнокуќата во Кочани со презентација на тема «Водата, извор на животот» од страна на советник Кустос Илинка Атанасова и посета на водопадите и браната градче во Кочани.